Експерти за Македонија укажуваа и тврдат дека ова е монтиран политички процес, процес за кој имаме докази, а тоа е флагрантно кршење на Уставот и законите на Македонија, токму од луѓе кои, како што гледате тука, министерот за правда во своето интервју се одважи во саботата за весникот Вест и кажа дека во Македонија се носат пресуди со закани, политички пресии, односно политички пресуди. Обединети за Македонија не очекува ништо дека ќе има фер или не знам какво друго судење за одлука или пресуда валидна на судот. Ние ги почитуваме законитостите, но укажуваме дека во која и да било демократска земја за вакво нешто, за кршење на Уставот и законитоста, се одговара со долгогодишна робија. Верувам дека когаш-тогаш во Македонија сите нарачатели, извршители, судии, обвинители, ќе дојде време и ќе одговараат, ќе бидат одговорни за сѐ ова што прават и што кршат Уставот и законот на Македонија. За ова укажува и најрелевантни професори од Правниот факултет Скопје, укажува Хелсински комитет, укажува меѓународни институции, кажа и Стејт департментот дека се работи за политички прогон, за политички пресуди. Претседател на политичка партија во Европа е политички гонет и има политичка пресуда. Ве молам, најсвежо и шокантно, сакам и да ги поделам и ова што денес го држиме во рака од министерот, од коалиционата влада на режимот, господинот Јашари се одважи и храбро го кажа дека во Македонија се носат политички пресуди. Ви благодарам.